Новата има и многу густин во Македонија наутро. Мигрантите ни се во фокусот на редниве минути. Бројот на оние кои легално влегле во Европската унија според последните податоци од годинава е зголемен за 73% во споредба со истиот период лани. Неголемиот дел од влезовите се уште се регистрирани преку западно-балганската рута, каде имало повеќе од 128 легални влезови, а мигрантите на таа рута се главно од Бурунди, Афганистан и Ирак. Која е причината за зголемениот број на илегални премини и колку здружената акција за превенција од илегални премини е неопходно да се крене на повисоко ниво? Тема на анализа со господинот Сашко Куцев, директор на МАРИ, регионалната иницијатива за миграција, Азил Бегалци. Добро утро и добро ни дојдавте. Добро утро, благодарам за поканата. Господине Куцев, разговорот го започнуваме со статистички податоци кои неодамна ги објави граничната агенција на Европската унија, кои нас меѓу другото не поттикнаа да ја отвориме оваа тема. Бројот на нелегални премини драстично зголемен во споредба со истиот период лани, што е сериозна главоболка за голем број држави и влади. Како најчести причини за миграција се наведуваат војните дејствија, економската нестабилност и климатските промени кои носат глад. Постојат ли други причини за иселување на граѓаните? Целосно се согласувам дека овие три причини се едни од главните кои предуденесуваат за миграцијата во нашиот регион особено, но тука би ги додал секако и тероризмот, би ги додал прогонствата и кршењето на човековите права по основ на етничка, верска, политичка припадност, понатаму причина образованието и исто така би го спомнал како причина обединувањето на семејствата. Дозволни мигранти кои што веќе се присутни на територијата на Западна Европа. И според информациите, мигрантите од западно-балканската рута се главно, како што споменавме на почетокот, од Бурунди, Афганистан и Ирак, но не се единствените, имајќи предвид дека и војниот конфликт во Украина исели многу украинци и руси од своите домови, се чини ова е дополнителен предизвик за Европа. Па да, сепак за Бурунди постоја статистика, меѓутоа говорејќи за Македонија, мислам дека Бурунди, државјаните од Бурунди не се ноѓаат меѓу првите пет, топ пет. За нашиот регион, главно мигрантите доаѓаат од Пакистан, Афганистан, Сирија, Ирак. Точно е дека има зголемен прилив на мигранти. Веќе Австрија, постојат извештаи за во Австрија, дека бројот на баратели на азил е веќе изедначен со 2015 година. Знаеме периодот кога беше оној наплив на мигранти низ западно-балганската рута кон Западна Европа. И во однос на домашните бројки, има ли и тука зголемување на бројот на мигранти? И податоците велат дека мигрантите најчесто не се задржуваат долго во Македонија, само сме им попат на рута до саканата земја. Дали е навистина така? Да, тоа е така. Не само за Македонија, туку тоа и за целиот регион на Западен Балкан. Податоците статистички од Македонското министерство за внатрешни работи за оваа година за првите 10 месеци покажуваат 18.500, околу 18.500 спречени илегални преминувања на државната граница, пред се на граница помеѓу на границата со Грција. Но овие бројки не предуденесуваат за ова зголемена бројка на ниво на Европа. Споменавте 77% или од западно-балканската рута зголемувањето за околу 168% споредбено со истиот период од минатата година. Ова е секако според статистиката обезбедена од Frontex. Но не сите овие мигранти кои што минуваат низ западно-балканската рута поминуваат низ Македонија. Би споменал дека, еве, Бугарија, неодамна имаше изјава од шефот на граничната полиција на Бугарија, дека на бугарско-турската граница дневно се попречуваат околу 1000, во едно текот на едно денонокје, околу 1000 илегални преминувања, при што се предпоставува дека околу 300 успеваат да ја поминат таа граница. Второ, зголемениот број на илегални преминувања кон ЕУ од западно-балканската рута се должи и на оние мигранти кои останаа заглавени во овој регион. Тука пред се мислам на Босна и Херцеговина и на Србија, и тие прават повеќе обиди. Нема да успеат, не знам, во околината на Бихач, па ќе се обидат на друго место, па понатаму и тие се бројат како спречени обиди за илегално преминување. И третата група на мигранти се оние кои што го злоупотребуваат безвизниот режим со некои од државите од регионот, што значи легално влегуваат на оваа територија и тие не влегуваат во нашите бројки за илегално преминување, но потоа тие го продолжуваат својот пат кон ЕУ и на тој начин остваруваат илегални преминувања кон ЕУ.
мигрантите, се чити се се повеќе креативни во изнаѓањето на оние начини како да ги преминат границите. Какви се методи конкретно се користат токму за илегален премин? Говорејќи за македонско-грчката граница, најчесто граница се поминува пеш, преку така наречената зелена граница или просторот помеѓу граничните премини, и потоа како ќе остварат влез, остваруваат контакти со водачи и успеваат да го продолжат својот пат кон север. Она што го спомнав и пред малку, сега би рекол хит. Не е хит, меѓутоа зголемен број на мигранти се оние кои што го злоупотребуваат визниот режим, тие легално доаѓаат во регионот, а полицијските службеници одлично си ја вршат работата, проверуваат. Меѓутоа проверката оди дали лицето има уплатено хотел. Денес преку Booking може многу лесно да се уплати. Дали има по 50 евра дневно да покаже дека има финансиски средства? Не се тоа големи износи, сепак постојат и кредитни картички, може да има. Дали има здравствено осигурување? Да, има. Дали има повратна карта? Има. Тоа се најосновните услови кои што еден странски државјанин треба да ги исполни за да оствари влез кога постои безвизен режим. Е сега тие лица откако ќе влезат, веќе тешко се контролира дали ќе го напуштат овој регион и најчесто ги користат врските со кримчарите на мигранти и продолжуваат илегално кон ЕУ. И илегалното преминување граница и патот, условно кажано, ветената земја, гледаме дека знае да биде се поризичен и за мигрантите, и за криумчарите кои попатно сносат последици во целата оваа приказна. Ви вчера имавме информација, коригирајте ме ако грешам, мислам дека беше од Грција, за загинати мигранти и неколку спасени. Ова е приказна на која што сериозно треба да се посвети внимание, ризикот е голем. Апсолутно, се согласувам со вас. Мигрантите во текот на нивното движење низ овој регион, меѓутоа не само низ нашиот регион, туку и особено Средоземното море, односно при преминувањето од Турција кон Грција, ги ризикуваат своите животи. Меѓутоа, сепак, постои голема финансиска корист за лицата кои што илегално се бават со ова. Според некои проценки, месечната добивка е околу 50 милиони евра од кримчарење на мигранти во регионот само на Западен Балкан. Со тоа што овој криминал се искачува можеби на второ место по профит, секако веднаш после недозволената трговија со дрога и прегрздори. И се извинувам, Никола, што ќе ти упаднам. Пред малку зборуваме и со Билјана Муратовска од Макам Транс, и сега некои кримчари свесно се внесуваат во целата оваа приказна, но возачите, например, на камиони многу често несвесно се насамарени. Имаме проблеми на граничните премини, особено на Бајаково, со влез на мигранти во камионите, кои потоа возачите тешко можат да го докажат. Точно, постојат голем број на случаи кога возачите невини, не се воопшто ни свесни дека има мигранти во просторот за товар, и противниците поднесуваат кривични пријави и се носат на суд, односно сносат одговорност за тоа. Апел мој е да бидат попредпазливи, сепак и возачите на камиони во одреден период мора да прават паузи, тие секако паузите ги прават на одредени паркиралишта, и мојот апел е да бидат внимателни, бидејќи сепак одговорноста за возилото е на нив. Да. Истовремено Frontex објави дека големиот број на премини од областа на Западен Балкан може да се припише на оние повторени обиди за преминување на границата од мигранти кои што веќе се присутни во областа, но и на луѓе кои што го злоупотребуваат безвизниот режим како што и претходно напоминавте. И сега како одговор на тоа се зајакнуваат оние безбедносни мерки на глобално ниво. Неодамна Македонија и Европската унија го потпишаа договорот за Frontex, со што Frontex може да биде поинволвиран токму во управувањето со границите во Македонија во однос на мигрантските текови. Од тука, колку соработката и комуникацијата е важна за поголема безбедност на границите и кои се, впрочем, придобивките од еден ваков договор? Соработката е исклучително важна за успешно спречување на илегалните преминувања на границите во регионот. Споменавте дека неодамна се подпиша така наречен статус договор со Frontex. Тој се уште не е стапен во сила, следи период на ратификација. Почетно се сметаше дека би стапил во сила во до крајот на ова година, меѓутоа од моите контакти со представници од Frontex се најавува дека во март би стапил во сила и веднаш потоа Frontex ќе може да распореди свои сили со извршни со извршна моќ на територијата на Македонија. Меѓутоа да бидеме свесни дека и до сега, особено нашата јужна граница има присуство на странски полициски службеници од 8 држави.
Полска, Чешка, Словачка, Унгарија, Австрија, Словенија, Хрватска и Србија. И тие заедно со нашите гранични полицајци всушност ја обезбедуваат границата, но се очекува дека присуството на Фронтекс уште повеќе ќе ја зајакне безбедноста, пред се бидејќи Фронтекс е опремена Европска агенција, постојат голем број на полицијски службеници кои што можат да бидат распоредени. Во моментов Фронтекс има околу 500 полицијски службеници распоредени на подрачјето на Западен Балкан, односно во Албанија, Црна Гора и Србија. Сигурно, откако ќе стапи во сила договорот со Фронтекс, голем дел од нивните сили ќе бидат распоредени на границата кон Грција. Во последниот извештај на Европската комисија за напредокот на Македонија имаме сериозни критики за отсутство на систем за справување со мигрантите. И сега Мари со својата постојана канцеларија во Скопје која функционира веќе 17 години покаже и докажа дека знае да комуницира и знае да давам предлози кои што се многу корисни во контекст на регионалната соработка. Па каков систем за управување со мигранти ни е потребен, господине Куцев? Извештајот од Европската комисија за наша состојбата во Македонија со надворешните граници во принцип се секогаш позитивни. Мислам дека доколку ги споредиме областите, надворешните граници се област каде што редовно се бележи напредок. Критиките во најголем дел се однесуваат на капацитетите за идентификација и регистрација на мигрантите. Тие се регистрираат и се идентификуваат, иако тие најчесто се без документи, меѓутоа се взимаат изјави, се регистрираат, се дактилоскопираат тука, но не постои интероперабилност помеѓу системите во регионот. Што значи едно исто лице во Македонија може да пријави еден идентитет, во Србија друг, во Босна и Херцеговина дури и трет идентитет. Тие имаат движења по целиот регион и постои можност едно лице да биде броено 3, 4, 5 пати. Што значи потребни се системи за утврдување идентитетот, регистрација, но и комуникација во регионот за да се знае кое лице каде влегло и кон каде се движи. Со оглед на тоа што Македонија годинава председава со Мари иницијативата во период од една година, ова е момент кога во фокусот е впрочем презентација на проектот, идеите и иницијативите кои што се важни за време на македонското председавање. Кои се приоритетите на кои што сте фокусирани во рамки на иницијативата? Мари е активен во 4, односно 5 области. Тоа е граничното управување, азил, борба против трговија со луѓе и враќање реадмисија. И петата област која што е хоризонтална е джендер. Приоритетите на Македонија во периодот на председавањето, кој што започна во минатата година и ќе трае до следната година до јуни, се пред се завршување на правната реформа во Мари, со што ќе се зголеми ефективноста и ефикасноста, и воспоставување на контакти со државите на потекло на мигрантите, пред се заради склучување на договори за реадмисија и враќање на оние мигранти кои што илегално престојуваат на територијата на Македонија. Дали овие теми беа и во фокусот на Министерската конференција за одржливо управување со миграција, која што заврши вчера, неколку дневна беше, на која што бевте присутен? Да, да, токму тоа беше една од темите на конференцијата, каде што се говореше за враќањето. Морам да напоменам дека во регионот Босна и Херцеговина е едно од најуспешните во реализирањето на договорите за реадмисија. Босна и Херцеговина неодамна склучи договор за реадмисија со Пакистан, што представува самото по себе успех, и веќе успеа да организира еден лет за враќање на мигранти кои што илегално престојува во Босна и Херцеговина, во Пакистан. Нивното искуство веќе е споделено во регионот и мислам дека ќе се користи и останатите држави за да можат да почнат со постапка за враќање на мигрантите. Тоа е едната од темите на конференцијата. На конференцијата се говореше и за потребата од јакнење на соработката за борба против илегалната миграција и трговијата со луѓе. И третата тема, која што мислам исто привлече внимание, е воспоставување на легални патишта за регуларна миграција, што би било еден од начините за борба против илегалната миграција. Живееме многу бурно секојдневје, оваа тема секако е актуелна и за оваа тема многу ќе се зборува и во периодот кој што следува. Тоа значи дека ние повторно ќе се сретнеме овде во студиото 3 на МТВ. Благодарам за позитивниот одговор за денешното гостување. Ви благодарам што за поканата и се најдобро.